Јас сум Ирена Танчева, сопруга и мајка на две деца, малолетни. Имав сообраќајна несреќа, ме пресечеа патот и деца се карах на градинка. Сабајле накај 8, накај 7 сатот беше несреќата, сега сам неподвижна. Се опериравте? Да, се опериравме во Скопје на 5 и на 6 прешлен. Вратна кичма, но треба да продолжам да се лекувам во Русија, во Неуровита, во Москва. Три пати треба да одам. Првиот пат е 30.000 евра. После ќе видиме, ќе кажат, ама би требало толку да и прв, и вториот и третиот пат, оти три пати треба да одам на третмани. Постои ли можност после третманите да повторно да застанете на нозе? Да, да, обеќат дека после третманите дека ќе застанам на нозе. 80% гарантира болницата, кажа. 80% болницата гарантира дека ќе застанам на нозе после третмането. Затоа хуманите луѓе ги замолувам да бидат хумани, да донират и за мене и за моите две деца, да се радуват и они. Ќе може ли поконкретно да опишете како се случи сообраќајната? Јас ги карав децата од Самуилово накај Ново Село на градинка, ми пресечеа патот, јас да не удрам во нив, завртех на другата страна, за да го избегнам возилото, арно ама јас слуши ми се и после натама не се сеќавам како било, што е било. Децата повредени беа? Малку беа тука главата, оно беше тука кај образо издрцано било. А кикто крв имаше. Оно имало и крвче. Јас, додуше, не ни знам как точно, нели, се биле они, оти не се сеќавам јас после на това на ништо. Јас бех у кома. Колку? У Карел бех 40 дена. 40 дена бех у Карел. 25 дена на ништо не се сеќавам, тотално на ништо. У кома сам била. Не се сеќавам на ништо.